За жал, во сега, моментално, како што кажувам, на оваа точка кај што се наоѓа градот Кочани, не се наоѓа ниту еден град и општина во цел регион. Искрено загрижува тој игнорантски однос на институциите на владата. Посебно ќе го потенцирам игнорантскиот однос од Министерство за финансии. Сите декларативно за една изборна единица, меѓутоа, кога ќе дојде да се покаже на дело, работите излегуваат на друг начин. Дали вие лично сметате дека македонскиот јазик и идентитет е загрозен? Јас сметам дека сѐ додека секој од нас го говори македонскиот јазик, ги учи своите деца да го говорат македонскиот јазик, јазикот секогаш ќе живее. Навистина постигнавме еден добар ниво, мислам, во Хрватска на ефикасност, меѓутоа квалитета не е подобрена. Уште треба и Хрватска да работи на тоа да тие пресуди бидат поквалитетни, затоа да граѓани веруваат дека правдата е постигната со тие пресуди. На што се должи овој игнорантски однос? Па, тој однос не е само спрема мене како градоначалник, тој однос е спрема целиот град. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.